Министре Спасовски, на не пол месец од назначувањето на функцијата министер за внатрешни работи, еден од најважните ресори во владата, какво МВР затекнавте? Министерството за внатрешни работи беше со нарушен кредибилитет, министерство во кое што не веруваат граѓаните, се случија многу настани кои што го срушија угледот. Од една страна, од друга страна ги понижија сите професионалци внатре во ова министерство, заради тоа што пред се имаше премногу партизираност во институцијата, непрофесионалност и многу криминализација. Мора да подлечам состојба во која што апсолутна негрижа има за полицајците, за нивниот стандард. Ако кажам дека неколку години немаат земено униформи, опрема за работа, злоупотреба на возила, злоупотреба на финансиски средства, преобемна задолженост на МВР и така натаму, сето тоа укажува на фактот дека се потребни структурни реформи во Министерство за внатрешни работи, се со цел прво да ја вратиме довербата на граѓаните во оваа институција, да гарантираме дека ова министерство е столб на безбедноста во државата, затоа се потребни многу напори, многу енергија, само преку професионализација, департизација, декриминализација на институција. Во пресрет на доаѓањето на Рајнхард Прибе, една од клучните реформи која треба да се направи е реформа на управата за безбедност и контраразузнавање. Што досега е направено? Клучна реформа мора да биде реформа целосно на безбедностните служби, посебно реформа за следењето на комуникациите, која што се покажа како еден баласт или терет на ова министерство, или еден од клучните проблеми заради губењето на довербата. Тоа беше скандалот со прислушувањето и не случајно се детектираат ни вакви проблеми. Имаме проект наречен интелигенција, кој што се работи со техничка поддршка на ДИКАВ, со финанска поддршка од Европската Унија. Веќе се направени првични проценки на состојбите и се е направена некаква анализа за клучоци. Во најскоро време ние ќе излеземе со потребните политички ставови во однос на моделот, така да таму ќе настане реформа. Уставниот суд веќе поведе постапка за преиспитување на членот 175 од Законот за електронски комуникации, но независно од исходот. Дали македонските граѓани треба да бидат уверени дека нема да има четврто прислушување во МВР? Македонските граѓани мора да им се гарантира дека нема да има четврт скандал на прислушување во Република Македонија, затоа се потребни тие реформи, политичка волја на оваа влада постои на раководството на Министерството за внатрешни работи и колку побрзо ги направиме овие реформи, толку ќе биде подобро. Едноставно. Во извештаите на Европската комисија, на Хелсиншкиот комитет, но и на низа невладени организации, внатрешната контрола на МВР се споменува како прилично проблематично подрачје. Што во оваа насока? Па видете, внатрешната контрола, тоа го дознавме нели од проектот Вистината за Македонија, од прислушуваните разговори, како и на кој начин делувала. Кога говорам за партизацијата и за непрофесионално однесување, тоа е еден од сегментите. Иако морам да кажам дека во внатрешната контрола, во оделот, и сега постојат луѓе кои што се професионалци, кои што можат да работат ова работа, меѓутоа, очигледно беше дека водството на Министерство за внатрешни работи, а сходно на тоа и на ова ново одел за внатрешна контрола, беше длабоко партизирано, политизирано. Ние направивме веќе промени во овој сегмент, ќе треба се направат поголеми реформи кадровски внатре во оделот и тоа сме во процес на анализа. Тоа е една страна од медаљата за внатрешната контрола на Министерството, меѓутоа ние веќе работиме, дадени се конкретни задачи и насоки за надворешен механизам на контрола на работата на полицијата и нашата цел е да воведеме полициски омбудсман, се со цел да се заштитуваат правата на граѓаните, да се спречува полициската бруталност или незаконско постапување на било кој од полициските службеници. Во однос на настаните од 27 април крвавиот четврток, го изготвивте извештот, го испративте до обвинителството, имаше, ако не се лажам, суспензија на 23 припадници на полицијата, но нема ни едно разрешување до сега. До каде дисциплинската постапка? Значи, дисциплинските постапки се поведени на преку 45 припадници на Министерство за внатрешни работи. Тие се пред комисијата за водење на дисциплински постапки. Има суспендирано, дури од највисоките позиции на водството на Министерство за внатрешни работи, таму каде што се констатираше дека има сериозни пропусти во делот на постапувањето. Извештајот е изготвен, даден
во одделот за организиран криминал при јавното обвинителство на Република Македонија, тие се тие кои што ќе можат или ќе мора да ги квалификуваат делата кои произлегуваат од овие настани во рамките на Министерството, ќе бидат преземени најстроги санкции за секој еден кој што учествувал во настаните од крвавиот четврток. Дали по изборот за министер сте се сретнале со обвинители од специјалното јавно обвинителство и дали од вас била побарана некаков тип на асистенција? Со оглед на тоа дека практично имаше приговори за делот вработените во МВР од минатото раководство, несоработката со УБК и така натаму. Јас имам средби со делот обвинителите кои што имале потреба да се видиме да направиме некаква активност во однос на барањата кои што ги имаат, како пристигнуваат барањата, наредбите и така натаму, се она што е потребно за ставање во функција на Министерство за внатрешни работи во смисла на остварувањето на законските надлежности на СЕО и поддршката која што треба да ја дадеме, а тука не е само на СЕО, туку и на другите обвинителства во Република Македонија, Министерство за внатрешни работи тоа мора да го заврши, имаме законска обврска и тука немаме дилема во однос на ово прашање. Лавина реакции во јавноста предизвика прикажувањето на Мерцедесот, луксузниот Мерцедес кој го набави минатото раководство на МВР. Кажете ми, дали сепак во тој Мерцедес ќе се возат само и исклучиво припадници на странски дипломатски делегации или сепак ќе го користат и нашите министри? Јас го кажав мојот став, тоа е ставот и на владата. Овој Мерцедес или ова возило кое што е набавено, ќе го користат само представници на други држави, странци кои што доаѓаат во Република Македонија, функционери, се со цел да имаме нивна заштита при престојот, додека нема да се употребува за возење на било кој министер, ниту пак за премиерот на владата на Република Македонија. Тоа е нешто што го имаме како став и тоа е непроменлив. Во контекст на социјалните права на припадниците на полицијата, независниот синдикат неколку пати веќе алармираше дека навистина имаат проблеми со наплата на надоместоците на припадниците на полицијата, со немањето униформи и така натаму. Дали веќе сте остварили некаква средба со нив? Разговарам веќе со синдикатите во рамките на Министерството, оние кои што се регистрирани, ќе се сретнам и со независниот синдикат. Имаше многу забелешки и тие се очигледни забелешки кои што биле пропусти во работењето на ова министерство. Ја самиот споменав на почетокот дека повеќе од 7 години немаат земено униформи полицајците, дека има проблем со исплатата, дека ова министерство се соочува со сериозен проблем на непродуктивни трошоци направени за други намени, за сметка на тоа што можело да биде за подобрување на работата, работните услови на полицајците. Меѓутоа, знаете, тоа не е прашање или проблем кој што може да се реши во 15 дена од создавањето на новата влада, бидејќи овие проблеми се наталожени во рамките на 11 години. Едно е сигурно дека јас ќе воспоставам диалог со синдикатите, со работниците и врвен приоритет ќе бидеме да оствориме услови да имаме задоволни полицајци. Заради тоа што ако имате задоволни полицајци, ќе имаме и задоволни граѓани, односно безбедна Република Македонија, и тоа е врвен приоритет на кој што ќе работам во натамошниот период. Спомнавте непродуктивни трошења. Вашиот колега, шефот на дипломатијата Поповски, направи еден потек кој најде на поздрав кај јавноста. Тоа е практично овозможување на оние класифицирани информации за службените патувања и трошоците во Министерството да бидат достапни на јавност. Дали вие размислувате во таа насока? Јас сум апсолутно за едно транспарентно работење и доаѓањето моје во Министерство беше најава дека законитост, одговорност, честност, транспарентност мора да бидат врвен приоритет и принципи по кои што ќе се водат сите вработени во ова Министерство, така да сите податоци кои што се во моментот, кои што не знам од кои причини може би и не биле доставувани до јавноста во однос на овие непродуктивни трошоци, ќе бидат споделени со јавноста и тоа јас го кажав дека ќе го направиме и преку брифинзи, преку други начини на комуникација. Нормално е дека постојат некој дел на трошоци кои што се класифицирани и кои што не може да бидат декласифицирани, меѓутоа тоа се строго наменски за оперативно работење на Министерството за внатрешни работи. Инаку мислам дека лудо се да класифицирате податок за тоа колку троши еден министер за репрезентација или за некои други активности, тоа апсолутно ќе биде доставено
на увид на јавноста, заради тоа што сметам дека парите на граѓаните, на наручните обврзници треба да знаат каде се користат во било кое министерство, па и во Министерство за внатрешни работи. Дали се познати имињата на помошниците министри? Јас сакам да направиме квалитетни кадровски решенија кои што би биле пред се професионални во делот со кој што ќе работат, доколку имаме професионалци кои што си ја извршувале добро работата, ќе им дадам шанса да продолжат и понатаму. Меѓутоа, најважното се е дека почитувањето на овие принципи, зајакнувањето на позицијата на Министерство за внатрешни работи, зајакнувањето на професионалноста во ово министерство ќе бидат врвен приоритет. Таквите луѓе ќе може да имат мојата поддршка. И релевантни се имињата. Важно е да се договориме за принципите, односно да имаме кадровски решенија кои што ќе ги задоволат овие критериуми и принципи. Сосема за крај, ќе добијат ли македонските граѓани полиција која што ќе биде сервис? Крајната стратешка цел моја е да имаме Министерство за внатрешни работи професионално, одговорно, во интерес на граѓаните, кои што ќе биде сервис на граѓаните на Република Македонија. Министре, ви благодарам за разговорот. Благодарам.